Групацијата Stellantis ги објави резултатите од своето работење за 2022 година, кои ја изненадија јавноста, имено со политиката на високи цени која ја имаше и намалувањето на трошоците заради синергијата на двете корпорации од кои настана, приходите се зголемија за 18% на 180 милијарди евра, а нето профитот за 26% на 17 милијарди евра. И сето тоа со за 2% помало производство од лани, кое стигна до 5,7 милиони возила. Задоволни се и нивните купувачи, бидејќи стапката на дефекти во првите три месеци по испораката е намалена за 30%. На заработеното ке се радуваат најмногу акционерите, на кои ке им бидат поделени 4,2 милиарди евра дивиденда, но не и најзаслужниот за ваквите резултати, Карлос Таварес, чија ланска плата од 15 милиони евра е помала за 14%. Регионално, најдобра заработувачка дојде од Северна Америка, а меѓу марките на големо изненадување на сите, најуспешен беше Фијат. И покрај застарената и сосема испразнета гама, италијанскиот бренд во 2022 година глобално има испорачано 1,2 милиони возила, што е за 10% подобро од Пежо. Лидер е на пазарите во Бразил, Турција и Италија, а заслужен е и за зголемувањето на продажбата на електричните возила. Од вкупно пласираните 290 000, дури 40% отпаѓаат на Фијат 500e. Согласно тоа, Таварес најави дека годинава од италијанската марка треба да очекуваме два нови електрични модела. Не прецизираше кои, но еден од нив веројатно ќе биде фијатовата верзија на Jeep Avenger, од кој ќе се изроди и модел на Alfa Romeo. Сите тие ќе се произведуваат во фабриката во Полска. Во моментов Stellantis има 23 електрични модели на пазарот од сите своји марки. Од групата за годинава се најавуваат уште подобри резултати, како и откуп на собствени акции во вредност од 1,5 милиарди евра.